Две недели до аминување на барањето за дозвола за градење помеѓу Зоран Антиш, Македонската православна црква и општина Центар, за една од најесенцијалните локации за градот, но и државата, локацијата наспроти Холиде Ин. Во овој период од две недели, општина Центар треба да изнајде начин дали ќе го суспендира деталниот урбанистички план за градска четврт С08, Ново Мало 2, или ќе издаде дозвола, имајќи во предвид фактот дека Антич и Македонската православна црква ги платиле комуналиите од околу 2,5 милиони евра за земјиште кое е продадено за 2,9 милиони евра. Архитекти, планери, урбанисти и останата стручна фела децидни во оставовите дека овој план од 2012 година, ако не се суспендира, ќе дозволи да се девалвира просторот, овозможувајќи да надвладае профитот. Она што го оперативно го предлагам и инсистирам, тоа е да се поднесе барање за суспензија за која што градоначалникот имаше услов 10 дена после седницата на Советот пред кој што реферира. Да се поднесе тоа барање, да се искаже Министерството за транспорт и врски како државен субјект, како дел од владата и веднаш да ја издаде суспензијата, за да ние можеме да интервенираме директно на планот. Еве и во овој момент, кога е јасно дека е необходно преиспитување на тој простор, планерското решение да се преиспита. Значи, дефинитивно, тој план, овој, сега што се спроведува, не смее да се спроведе. Тоа треба да ни е јасно. Не смее, затоа што има низ аргументи кои што укажуваат дека таквото нешто ќе направи голема девастација на просторот и ќе отстапи од нашите принципи. Градоначалникот Саша Богданович изјави дека се поднесени суспензивни елаборати до Министерството за транспорт и врски. Правен механизам кој произлегува од Законот за урбанистичко планирање со кој би можел да се оспори моменталниот план со кој се опфаќа и локацијата наспроти Холиде Ин. Ние по задолжението веднаш постапивме до Министерство за транспорт и врски, еве го документот кој што испратив. Во самиот закон се наведени дека треба да се донесат дополнителни подзаконски акти. Тарифник за спроведување на јавен повик по која цена ќе се изработи планот, бидејќи освен што требате одлука за суспензија, треба да направите и повик за изработка на нов план. Барање мислење за суспензија на плановите е тоа што всушност испратила општина Центар, но не и суспензивни елаборати, а тоа за телевизија 24 го потврдуваат и од ресорното Министерство за транспорт и врски. И додека институциите барат начини за суспензија на планот, бизнисменот Зоран Антич за телевизија 24 тврди дека има проект со кој Скопјани ќе се гордеат.